Предлог одлуката за продажба на акциите на фудбалскиот клуб Брегалница 2008 акционерско друштво, кои се во сопственост на Општина Штип, е донесена на брзина и има многу недоречености кои можат да бидат на штета на граѓаните и клубот. Години наназад се издвојуваа помеѓу 300 и 400 илјади евра годишно од буџетот на Општина Штип, за кои граѓаните на Штип не знае каде и на кој начин се потрошени. Зошто сега продажбата е предвидено да оди на јавен повик, а не на берза? Не се знае кој ќе ги преземе досегашните долгови на фудбалскиот клуб Брегалница. Не се знае дали при евентуално раскинување на договорот со тренери и играчи, тие ќе бидат обештетени и кој ќе ги обештети. Дали ќе се пропишат услови за одржување на стадионот? Што ќе се случува со претходниот договор со Фудбалската федерација на Македонија за реконструкција на стадионот и изградба на покриени трибини? Постои недореченост во членот 3 од предлог одлуката и потребно е вредноста од 300.000 евра во денарска противвредност јасно да се дефинира. Сметаме дека задолжително треба да постои клаузула во случај на неисполнување на обврските, купувачот да плати пенали за нереализираните обврски. За да се избегнат недореченостите и сомнежите за избрзаното донесување на одлуката, а во интерес на повеќе трофејниот клуб Брегалница и градот Штип, предлагаме формирање на посебна комисија. Оваа комисија да ги дефинира сите овие работи и на крајот ќе се направи договор во интерес на град Штип и фудбалот во Штип, зад кој ќе застанеме сите.